Псалм 70. Молитва за милост Божја во староста. На Тебе, Господи, се надевам да не останам посрамен вечно. Избави ме поради праведноста своја и очисти ме, приклони го увото свое кон мене и спаси ме. Биди ми Бог заштитник и изведи ме на место сигурно, зашто Ти си моја крепост и моје прибежиште. Боже мој, избави ме од рацете на грешникот, од рацете на престапникот и насилникот, зашто Ти си моја надеж, Господи, моја сигурност од младоста моја. За Тебе цврсто се држам од раѓањето мое, Ти си мој покровител од мајчината ми утроба, за Тебе вечно ке пеам. За многумина бев како некој чудо, но Ти си мој силен помошник. Нека се исполни устата моја со похвала, па со песна да ја величам славата Твоја и цел ден да пеам за Твоето велелепие. Не отфрлај ме на старост, кога ќе почне силата моја да исчезнува, не напуштај ме, зашто непријателите мои зборуваат против мене, и оние која демна душата моја се договараат меѓу себе, велејки: го остави Бог, гонете го и фатете го, зашто нема кој да го избави. Боже мој, не се оддалечувај од мене, Боже мој, побрзај ми на помош, да се посрамат и да исчезнат оние што ја клеветат душата моја, да поцрвенат и се застрамат оние што ми сакаат зло. Јас пак секогаш ке се надевам на Тебе и ке Те восфалувам се повеќе. Устата моја ќе разгласува Твојата правда и секој ден спасението од Тебе, зашто не им го знам бројот. Ке влезам во силата Господова, Господи, ке ја спомнувам Твојата правда, само Твојата. Боже, Ти ме поучуваше од младоста моја, а јас се досега ги објавував чудесата Твои. И во староста, па и кога ќе престареам, Боже, не напуштај ме, за да ја објавувам мишката Твоја, силата Твоја и правдата Твоја на сегашниот род и на идниот. Силата Твоја и правдата Твоја, Боже, дури до вишното небо, и за делата Твој со кој си ме возвеличил, Боже, кој е сличен на Тебе. Колку големи и тешки маки ми прати, но Ти пак ме оживуваше кога Ти се обраќав и пак ме изведуваше од земните длабини. Зголемувајќи ги своите добрини и свртувајќи се кон мене, ме утешуваше и пак ме излекуваше од земните бездни. И јас ке ја славам меѓу луѓето на харфа Твојата вистина, Боже мој, ке Те воспевам на гусла, Светецу Израилев. Ке се радува устата моја кога ке Ти пеам и душата моја која си ја избавил. И јазикот мој секогаш ке зборува за Твојата правда, кога ке поцрвенат и ке се застрамат оние кои ми пожелуваа зло. Псалм 71. Похвала за големиот цар и неговото владење. Боже, дај му го на царот својот суд, а на царевиот син својата правда, за да им суди праведно на Твоите луѓе и на сиромасите Твои по правда. Горите нека им донесат мир на луѓето и речињата праведност, он ќе им суди на бедните меѓу луѓето и ќе ги спаси синовите на сиромасите, а клеветникот ќе го понизи. И ќе живеат додека постои сонцето и месечината од род во род. И ќе слезе како дожд на ливада, како капки што нарасуваат земја. Во неговото време ќе зацари правда и ќе има изобилен мир, се додека не се одземе месечината. И ќе владее од море до море и од реката до криштата на земјата. Пред него ќе паднат ничкумете и пјаните и непријателите негови ќе ја лижат прашината. Царевите на Тарсис и островјаните дарови ќе му принесуваат. И царевите на Арабија и од Саба дарови ќе му донесуваат. И ќе му се поклонуваат сите цареви, ќе му служат сите народи. Зашто он ќе избави беден од силник и сиромав, кој нема помошник. Ќе го поштеди бедниот и сиромавиот и ќе го спаси животот на сиромасите. Од лихви и неправди ќе ги избави душите нивни и честно ќе биде името нивно пред него. И он ќе поживее, па ќе му даруваат арабиско злато и ќе му се молат непрестајно, секој ден ќе го благословуваат. Ќе има тврдина на земја, по врвовите на горите, плодот негов ќе се издига над ливан, а во градовите луѓето ќе се размножуваат како тревата по земјата. Неговото име нека биде благословувано вечно. Уште пред сонцето неговото име постои и во него ќе бидат благословени сите земни племиња, а и сите народи ќе го ублажуваат.
Neka je blagosloven Gospod Bog, Bog Izraelев, koji samo On pravi čudesa. I neka je blagosloveno Неговото славно име до века, и со славата Негова нека се исполни целата земја. Амин и амин. Завршија молитвите на Давида, Јесеевиот син. Псалм 72. Вечна правда. Колку е добар Бог кон Израелот, кон оние што се со чисто срце. А нозете мои за малку не подклекна, за малку чекорите мои ке станеа несигурни, зашто им позавидев на беззакониците, гледајќи како мирно живеат грешниците, оти не страдаат се до самата смрт, а цврстината им е во бичот. Во човечките работи не учествуваат и неволите на другите луѓе нив не ги засегаат. Затоа гордоста владее со нив, се облекле во неправда и нечестие. Неправдата им излегува како од сало и му угодуваат на срцето. Се подбиваат и лукаво зборуваат, за неправдата гордо говорат. Ја криваат устата кон небото, а јазикот нивни ја обиколува земјата. Затоа народот мој ке се врати вамо и своите денови ке ги најде исполнети. И рекоа, како дозна Бог, има ли знаење во Севишниот? Ете такви се грешниците и успеваат вечно да го држат богатството. И си реков, зар залудо го држев срцето свое во праведност и во невинност ги измив рацете свој? И се изложував на непријатности секој ден и на срам секое утро. Но ако речев, ке расудувам и јас така, тогаш ке го изневерев родот на твоите синови. И сакав тоа да го разберам, но тоа беше тешко за мене, се додека не влезам во Божиото светилиште и не го разбрав нивниот крај. И така, заради подмолноста нивна дозволи да ги снајде зло и ги понизи кога се возгордеја. Како запустеа, како ненадејно исчезнаа и загинаа поради своето беззаконие. Како сон кога човек се разбудува, така во градот Твој, Господи, образот нивни уништи го. Зашто срцето мое се разгоре и утробата моја се измени, а јас поразен и не разбрав како добиче бев пред Тебе. Но јас сум секогаш со Тебе, Ти им ја придржуваш десницата моја. Ме упати со советот свој и ме прими во Твојата слава. Колку го имам јас на небото освен Тебе, а кога сум со Тебе на земјата, ништо не барам. Изнемоште срцето мое и телото мое, Боже на срцето мое и наследство мое, Боже до века. Зашто, ете, оние што се оддалечуваат од Тебе пропаѓаат, Ти го истребуваш секого кој одстапува од Тебе. А мене ми е добро да сум со Бога, на Господа ја полагам надежта моја, за да ги вознесувам сите похвали Твои кај портите на ќерката Сионова. Псалм 73. Молба за помош. Зошто, Боже, не отврли за секогаш? Зошто гневот Твој се разгоре на овците од Твоето пасиште? Сети се на Твојот народ, кога уште од порано го придоби, го избави со жезелот како наследство Твое, тоа е гората Сионска, на која си се населил. Крени ги раците свој против нивната крајна гордост, против сите зла што непријателот ги направи во светилиштето Твое. И се пофалија Твоите непријатели среде празникот Твој, поставија свој бојни знаци како знамења, но не ги познаа. Зашто горе при влезот многу ги имаше, па како во уста горичка се сокри ја и секоја незината врата. Со секира и дрвен чекан одеднаш ја скршија. Го запалија со оган Твоето светилиште, го осквернија на земјата местото на кое името Твое престојува. Рекоа во срцата свој оние што беа сродни на нив, ајде да одстапиме од сите Божји празници на земјата, знаците свој не ги гледаме. Нема повеќе ни пророк и за нас нема веќе да се знае. До кога, Боже, ке се гордее над нас непријателот? Вечно ли противникот ке го дразни името Твое? Зошто ја одвраќаш раката своја и десницата своја во пазувите своја држиш? Но Бог е царот наш уште од пред вековите. Он приготвил спасение среде земјата. Боже, со силата своја, Ти
ти си ги утврдил морињата и ги сотре главите на водните страшила. Ти и ја здроби главата на змијата и им ја даде како храна на народот етиопски. Ти ги отвори изворите и потоците, ти ги исуши реките и тамски. Твој е денот и твоја е ноќта. Ти си ги поставил светилата и сонцето. Ти ги создаде сите предели на земјата, летото и пролетта ти ги определи. Сети се сепак на ова, непријателот го навреди Господа, луѓето безумни го раздразнија Твоето име. Не предаваја на зверовите душата на оние кои се надеваат на Тебе, не заборавај ги за секогаш душите на сиромасите Твои. Погледај на својот завет, зашто сите мрачни домови по земјата се исполнија со беззаконици. Да не се врати посрамен, потиснатиот, сиромавиот и бедниот, ке го прославуваат Твоето име. Стани, Боже, по правдата своја презуди, сети се како секој ден те хули безумникот. Не заборавај го гласот на оние кои ти се молат, гордоста на оние што те мразат, постојно се крева против Тебе. Псалм 74. Благодарност на Бога за судење над гордите. Ке те фалиме Тебе, Боже, ке те фалиме и ке го призиваме името Твое. Ке ги разгласувам Твоите чудеса кога ке дојде време, ке судам по правда. Ке се разниша земјата и сите што живеат на неа, но јас ги зацврстив столбовите незини, им реков на оние што вршат беззаконија. Не отстапувајте од законот и на грешниците, не дигајте рог, не кривајте го високо вашиот рог, не говорете против Бога неправда. Зашто издигањето не доаѓа ни од исток, ни од запад, ниту пак од пустите гори. Но Бог е судија, едни унижува, а други возвисува, зашто чашата е во раката на Господа со вино немешано добро, и Он налева од неа поред, но талогот нема да се источи. Од него ќе пијат сите грешници на земјата. Јас пак вечно се радувам, ќе му пеам на Јакововиот Бог, ќе го скршам рогот на сите грешници, а рогот на преведниците ќе се возвиси. Псалм 75. Големо е името на Бога во Израелот. Познат е Бог во Јудеја, големо е неговото име во Израелот. Во светот е неговото место, а неговото живеалиште на Сион. Таму Он ја порази силата на стрелите, штитот и мечот и војната. Светлината Твоја е чудесна од вечните гори. Се збркаат сите неразумни по срце, заспаа богатите луѓе, и ништо не најдоа во рацете од богатствата свој. Од Твојата закана, Боже Јаковов, задремаа коњаниците. Ти си страшен и кој ќе ти се протистави Тебе? Од таму е Твојот гнев. Од небесата се чу глас дека ќе судиш, земјата се уплаши и се смири, кога Бог стана да суди, за да ги спаси сите кротки по земјата, бидејќи мислите свој луѓето ќе ги исповедаат, а и остатокот од нив ќе те прославува. Заветувајте се на Господа, вашиот Бог, и исполнувајте ги заветите. Сите што сте околу Него, принесувајте дарови, страшниот, кој ги скротува духовите на кнезовите, пострашен е од земните цареви. Псалм 76. Утеха поради милоста на Бога, која порано му ја укажуваше на својот народ. Со гласот свој повикав кон Господа, со гласот свој кон Бога и Он ме услиши. Во денот на таката моја го побарав Бога ноќе, со издигнати кон Него раце и не се уморив. Но душата моја не можеше да се утеши. Го спомна Бога и се развеселив. Размислував и духот мој стана малодушен. Будни се очите мои, се возбудив и не можев да говорам. Размислував за првите дни и се сетив за годините прастари, па се поучив. Размислував ноќе со срцето своја, духот мој ме испитуваше. Зар Господ за секогаш те отврли и не сакали повеќе да биде благо наклон? Или за секогаш престанала неговата милост и неговото слово се пресекло од род во род? Зар Господ заборавил на штедроста своја, зар во гневот свој ке го затвори своето милосрдие? Па си реков, сега знам десницата на Севишниот се изменила.
Се сетив за делата на Господа, се сетив за Твоите први чудеса. И ке се поучам во сите Твои дела и ке зборувам за постапките Твои. Боже, Твојот пат е свет. Кој Бог е толку голем како нашиот Бог? Ти си Бог кој прави чудеса. Ти ја покажа силата своја меѓу народите. Ти со мишката своја го избави Твојот народ, синовите на Јакова и на Јосифа. Те видоа, Боже, водите, те видоа водите и се разбрануваа и бездните затрепереа. Голем шум од води се слушаше, загарме од облаците, зашто стрелите Твои пролетуваа. Гласот на Твојот гром се разнесуваше по небото. Светкавици ја осветлуваа вселената, земјата трепереше и се тресеше. Твојот пат води кон морето, но Твоите патеки во многуте води и Твоите траги не ке се познаваат. Ти ги водеше како овци луѓето Твои преку реката на Мојсеја и Арона.